poštovani predstavnici na lokalnih samouprava, poštovani predstavnici na političkih partija, poštovani predstavnici na organizacije na građanskih udruženja, poštovani predstavnici na medijumi, poštovani građani i građanki na Galatoje. Čest mi je, u imeto na gradonačelnika gospodina Nikola Dokačevski, u imeto na Soveta na opština Tofe, u imeto na građanke Nofe, u imeto na съветниците, во мое лично име се разбира, да ги поздравам сите, посебно гостите домаки од Граѓанското сдружение Цивил и да посакам успешна работа преку оваа среда. Преку нив ги поздравувам и покровителите на оваа манифестација Германската амбасада и изразуваме благодарност кон одлуката да токму Охрид како град биде еден од градовите каде што овој проект се извршува. Почитувани, темата и прашањето на оваа средба дали граѓаните на градот Охрид се за слободарски или слободни избори. Ова прашање никој никогаш јавно не го поставил во градот Охрид, ниту пак јавно се посомнело во одговор. Прашање кое секогаш има единствен и логичен одговор. Едно големо да. Ова прашање не е поставено нити на локалните избори 2005 година, нити на локалните избори 2009 година, нити на локалните избори 2013 година. Не еднаш, градот на Самуил и на се словенските Свети Климент и Свети Наум, градот Охрид покажува дека е град во кој што демократијата представува неприкосновено право на луѓето со слободарски дух и со слободарски мисли. Македонизмот на Охриѓани е постојана категорија. Охриѓани, денес, но и со години на нас за тоа право меседично го покажуваат, докажуваат и бранат преку нивните гласови на изборите, впрочем, и сегашната локална самоуправа е избор на слободна изразена волја на граѓаните на градот Охрид. Секој кој се обидел да го одземе правото на демократија, правото на собствен слободен и фер избор, на граѓаните на Охрид губел и ќе губи. Ние денес сите заедно сме овде да покажеме и докажеме дека како граѓани на Охрид сме дел од различни иницијативи во насока на покажување и докажување дека сите сме засегнати од ненаметнати или наметнати верувања, дека сме против да се има или наметне или подре сомневање во изминат или во еден изборен процес. Денешната иницијатива на ЦИВИЛ сите на слободни избори е проект одличен, во чија што искреност никој не се сомнева и токму денешниот настан и вашата присутност се разбира на сите вас е потврда за ова. Таа потврда е уште поголема и доаѓа после вчерашната сосема спротивна на денешната иницијатива изјава на лидер на партија кои со месеци однапред, иако сите посакуваат и работат во насока да се стави крај на многу деструктивни процеси, вели, на избори нема да излезе. И покрај разнебитувањето на Државата Република Македонија, и покрај оставки, и покрај специјалниот суд, не избраните, а изгласени министри во владата на Република Македонија. Не избраните, а изгласани заменици министри. Оставка не избран премиер. Влада со премиер кој треба да ги одржи изборите. Распуштен парламент на Република Македонија. Комплетна контрола на избирачки списоци и професионалци во Државната изборна комисија. Донесен, изгласан, прецизен изборен закон. Активни парламентарни анкетни комисии. Усогласен и изгласан од сите закон за медиуми. Огромен број на граѓани излезени на минатите избори. Негирање на изборната волја. Безбедносна криза која долго трае. Политичка криза која трае уште подолго. Власт на локални ниво. Апели за одржување на избори на огромен дел од граѓаните на Република Македонија. Апели за одржување на избори на граѓанските здруженија. Апел за одржување на избори на странските амбасадори. Апел за одржување на избори на Европската унија.
апел за одржување на избори на Соединетите Американски држави. И потврда од сите тие дека изборите ќе бидат слободни. Затоа, денес ја поздравуваме ова иницијатива на цивила преку неа на огромен број на дипломатските представници и граѓани на Република Македонија и Охрид, која ја разбираме во истава насока, а тоа сите на слободарски, слободни, фер и демократски избори на 24. април 2016 година. Јас ви посакувам една успешна работа на сите нас, јас меѓу вас, и благодарам што имав таа чест да ја останам.